Палењето стрништа и остатоци од сува трева во нива викендов беше фатално во Кочанскиот регион, при што е регистриран смртен случај како последица од пожарот што настанал. Според информацијата од Министерството за внатрешни работи, 82-годишниот БП од Оризари во неделата околу пладне отишол на нивата во местноста Бели Камења со намера да ја исчисти од стрништата. При тоа ја потпалил, но огнот почнал неконтролирано да се шири. Старецот не успеал на време да го избегне силниот пожар што се проширил, па настрадал на лице место. Околу 15 часот и 30 минути случајот бил пријавен во полиција, а на помош била повикана и екипа од Територијалната противпожарна единица од Кочани, која за кратко време успеала огнот да го локализира. Сепак, констатирано е дека лицето е починато, а увид на местото на пожарот извршил и јавен обвинител. Подоцна, телото на починатиот било предадено на семејството. Од Територијалната противпожарна единица уште еднаш потсетија на законската забрана за палење оган на отворен простор и упатија апел до земјоделците да го избегнуваат палењето на остатоци од слама и сува трева, токму во овој период кога нивите ги подготвуваат за пролетната сеидба.